Анте Поповски. Оган спроти Велигден. Од ненадеж потемне небото од чад што штипеше во очите, во грлото, и што го вознемири добитокот како спроти потоп, та скокајки и рикајки се разбега низ полето. Дечиња се играа, се валкаа, прескокаа едно преку друго, се дури огнот не ја префрли оградата и не се нафрли на усамената куќарка на старичката. Бездушно заигра црниот оган по стеблата на гранките, го зафати покривот од сите страни и како се скаменија децата од ужасот, така се чу она темно, она грозно крцкање на гранките како коски човечки да се кршат. Кога се утна, кога стрешти, кога се дигнаа некои црни пепелишта нагоре, старичката само се прекрсти и си легна на земја. Огнот барем земјата не ја гори, рече кутрата.